Мотивот, идејата за оваа книга се припадниците на територијалната одбрана од општина Струмица. Согледувајќи ја реалноста во 80-те и 90-те година на нашето време, неопходно беше да се изврши потполна подготовка за чинот, за денот на осамостојувањето на Република Македонија. Со година дена ми беше потребно за пишување на оваа книга, бидејќи имаше доста простор, време за истражување на документација, на учесници, војници, старешини. Така да сите припадници на територијалната одбрана се со име и презиме прикажани во книгата, денот на настанот, кога, која карула е предадена од страната на Југословенската народна армија, кога е примена од војниците на територијалната одбрана и старешините на територијалната одбрана. Навистина во тие мигови имаше доста тешки денови за припадниците, но со самопрегор, многу труд и работа, успеа припадниците на територијалната одбрана да одговорат на поставените задачи.